Иако отидоа предалеку со меѓусебните коментари, на крај сите партнери од Вреди сепак заеднички ќе настапат на локалните избори. Децидни се политичките аналитичари. Предалеку отидоа. Јас мислам дека тие требаше внатре да ги консумираат сите политички можности за да можат да се договорат, се со цел заеднички да настапуваат во локалните избори, бидејќи и да застапуваат заеднички во локалните избори, веќе тој дух што го имаше како владина коалиција, односно пандан на ДУИ, веќе кај народот се гледа како скептицизам. Но најверојатно овие четири политички партии на крај ќе се договорат во една заедничка слика, како и засекогаш, кога ќе им гори тука да идат во Косово да се сликат со премиерот на Косово Албин Курти. Во интервју пак, нова порака за Таравари од коалицискиот партнер Касами, што побрзо да се одлучи на чија страна е. Лидерот на БЕСА вели дека секој партнер вреди во Вреди, но и предупредува дека тој што ќе се оддели од групата, ќе го јаде волкот. Било кој да излезе, автоматски создава можност некој да влезе. Така да, јас ценам дека најмногу што ќе губи, најголем губитник ќе биде тој кој ќе излезе од, нели, во случајот од коалицијата ВЛЕН, затоа што и не е случајно и народната поговорка. Значи, тој што ќе се оддели од, нели, групата, ќе го јаде волкот. Таравари денеска не ни одговори дали дефинитивно останува во коалицијата или пак ќе ја напушти. Нема одговор од него и за тоа што му е понудено од партнерите од колачот за локални избори. Сепак, по апсењето на неговиот директор на геријатрија за мито, како и последниот лидерски состанок од петокот, кој поминал во конструктивна атмосфера, големи се шансите Таравари да остане во Вреди. Според договореното, работните групи од коалицијата ќе треба и понатаму да ги пеглаат разликите за тоа кој партнер во која општина би имала свој кандидат за градоначалник и за застапеноста на советничките листи. Превирањата во Вреди настанаа кога лидерот на Алијанса се заложи секоја од партиите да има самостоен настап за локалните избори, по што почна разговори дури и со опозициската ДУИ за нивна поддршка во одредени општини. Ова пак ги разлути Касами и Меджити, кои отворено побараа Таравари да се определи дали останува кај нив и во владата или пак ќе соработува со интегративците. Катерина Нешкова, Сител телевизија.